Хрватски. Добри сме сите вечерова? Да, баш супер. Денес и мене ми одикава подмачкано. Или како викаат, нема ништо по-успешно од успехот. Да не е некој празник денес. Не, па шо немаше знамење по улиција. Иначе, кој идев навака, проверив у тоа православното календар, че не сме Крстовден, не сме Ѓурѓовден, не сме Митровден, не сме Великден. Тога шо сме си, вика мајката денес? Да не е Газовден? Не дека некои владици не сака од денешниот ден да направат слава. Само не можеа да се договорат на кој светец да му ја дадат. Боже му, оној светечо ке го добил денов, ке го биело лош глас. Инаку овие од ги издруженијето на Македонија им дадоа многу добар предлог. Денешниот ден, 2 февруари, да биде ден на Свети Боки Великомаченик. Али предлогот не им беше прифатен, пошто тога славата требаше да се пребаци од 2 на 13 февруари. А од 13-ка пак со зброј. Башка тука има еден друг проблем. Шо ако, например, славата се падне у последен ден? Па кој тоа ќе може да го контролира, бе, луѓе? Некој сигурно ќе се омрси и ќе расипе славата. Добро, шо и да е ден денес, важно, мене ми е празник.